На овој начин ќе се постепено Досегашниот министер за информатичко општество и јавна администрација и потпретседател на СДСМ Дамјан Манчевски верува дека денеска или утре ќе биде поднесен предлогот за влада и брзо ќе биде изгласана новата влада, така што најдоцна следната недела ќе имаме функционална извршна власт. Во однос на изборот на собраниските комисии и тела, Манчевски рече дека очекува веќе на следната собраниска седница тие работи да бидат завршени. Можеме да кажеме дека во септември ќе имаме целосно функционален систем и од извршна и од законодавна власт и таму ќе се соочуваме со предизвикот за онлајн работење, онлајн одлучување, дигитализација и слично. Во собранието веќе работат на платформа на која што и пратениците ќе може да работат и одлучуваат и од дома или од нивните канцеларии, што исто така е голем предизвик. Работат службите на ова и верувам дека не подоцна од крајот на септември ќе биде и тоа возможено, изјави Манчевски денеска, кој што учествуваше на неформалната заедничка средба со пратеникот во собрание, меѓународен секретар на ВМРО-ДПМНЕ Тимчо Муцунски и Бојан Кордалов, кој што е специјалист за односи со јавност и координатор на програмата за транспарентност и дигитализација на ИДУЕП.